Од 1991 година па до денес се изнаслушавме еден куп предизборни ветувања, а со оглед на тоа што избори се ближат, редно е да се потсетиме на некои од нив. Твоето политичко ветување звучи познато. Последна јубилејна 21-ва епизода. Ало, кој се јавува? Росица. Росица, од каде си? Од Скопје. Росица, дали си спремна за твоето предизборно ветување звучи познато? Спремна. Функционира на следниов начин. Јас пуштам една изјава од еден наш политичар поврзана со предизборно ветување. Твое е да погодиш кој ја кажал и дали е точна, односно дали е исполнета или не е. Дали си спремна? Да, да, може. Одиме. Така се купува нов АТМ систем или Air Traffic Management, кој исто така ќе подобри работата на македонската навигационен систем, а со тоа и скратување на дел од траекториите и до 5%, намалување на временските загуби, значи целосна оптимизација на рутите над македонското небо. Иху. Дали знаеш кој го кажа ова предизборно политичко ветување? Па, со оглед на тоа дека го изслушавме на разговорите, знам дека е Миле Јанакиевски. Добро, се работи за набавка, инсталирање и тестирање на нов Air Traffic Management System, вклучувајќи техничко-оперативна сала за него. Што мислиш, дали ова предизборно политичко ветување е остварено или не? Па, не, тоа им се многу пари за фрлање, не верувам дека го имаат исполнет. Проверуваме на вистиномер.мк. Твојот одговор е точен, ова политичко ветување не беше исполнето. Честитки и браво. Фала, фала. За учество во твоето политичко ветување звучи познато, добиваш брендирана шолја за кафе од радиоиндекс.мк и вистиномер.мк. Можеш да си ја подигнеш кај нас во радио или ќе ти испратиме по пошта, како повеќе сакаш така. Ако дојдам да си ја земам, ќе ми сварите кафе во истата шолја, така? Ќе ти свариме и кафе во истата шолја, не е никаков проблем. Фала ти многу за учеството. Фала. Ти беше последна во оваа сезона на твоето политичко ветување звучи познато. Се слушаме повторно на редните избори. Чао, чао. Чао. Најголемите хитови од 80-тите, 90-тите и денес. Радио Индекс.